Непријателски чин на власта е пресудата за Алфа телевизија. Кога сите докази се на наша страна, одлуката на Скопскиот кривичен суд не може да се коментира на поинаков начин, деците на управителот Јани Бојаджи. Тој предупредува дека владеачкото мнозинство ги користи обвинителските и судските институции да се пресметува со телевизијата само затоа што не им се допаѓа уредувачката политика. Тоа за Бојаджи е недозволиво. Првостепената пресуда на основниот суд во Скопје ни се случува е само потврда на нивната идеја нас да не третираат како непријатели. И државата, посебно судовите и обвинителството да ги користат како алатки за борба против нас. Видете, во ова време во кое што буквално се распаѓа економијата во државата, во години во кои ние се ногеме во најголемите економски турбуленции, вие да казните трговско друштво за правен настан кој настанал пред 10 години, во 2014 година, со основни трошоци од 100.000 евра, со камати ке се зголемат најмалку на 250.000 евра, што се 4 месечни плати на вработените, е непријателски чин. Сомнежите дека пресудата не се базира на докази го потврдува и фактот дека се гони само правното лице, но не и управителот на телевизијата во тоа време. Управителот Бојаджи вели дека со правниот тим на телевизијата ќе побараат правда од повисокиот суд, бидејќи сите докази и супервештачењето кое беше изработено по барање на судскиот совет во постапката покажува дека правното лице Алфа Скоп не го прекршила законот и не направила затајување на данок. Спротивно на законот, спротивно на судските вештачења, спротивно на мислењето на експертите во форма на вешти лица, кои тој истиот суд ги поканил да вештачат, а тие утврдиле дека ние не сме направили прекршок, а вие носите пресуда со која не осудувате 4 месеци да ни ги земете платите, тоа за мене е акт на непријателство. Жалба на пресудата на првостепениот суд најави и бранителот на телевизијата. Адвокатот Панче Тошковски предупреди од преседан. Тој јасно укажа дека судската пракса не познава ваков начин на ценење на доказите, кога еден судски совет во постапката не поклонува верба на супервештачење кое се изработи по нивно барање. Инаку, кривичниот суд пресуди дека Алфа Скоп наводно не платила данок од 84.000 евра во 2013 и 2014 година. Ја задолжи да ги плати судските трошоци од околу 1200 евра и дополнително ја казни со 5000 евра. Сите докази ја потврдуваат одбраната, но судот одлучи спротивно и во пресудата не наведе ниту една конкретна причина зошто ја осудува телевизијата.